На подрачјето на секторот за внатрешни работи Куманово во изминатите 10 месеци има намалување на бројот на кривични дела за 22% споредено со истиот период лани, а паралелно со ова намален е и бројот на пријави во областта на јавниот ред и мир за 12%, информираше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски по денешната работна средба со раководствата на секторот за внатрешни работи Куманово, секторот за внатрешни работи Тетово и на регионалниот центар за гранични работи Север во Куманово. Кај класичниот криминалитет се бележи намалување на бројот на кривични дела за 17%, а намалување од 58% е евидентирано и кај економскиот криминалитет. Во областа на организираниот криминал имаме за 40% поголема реализација во споредба со истиот период од минатата година. Спасовски сподели информации за резултатите во делот на недозволена трговија со дрога. Според споделени податоци на оваа средба, СВР Куманово интензивно работеше и во борбата со недозволената трговија со дрога, за што говорат 52 претреси во домови и други простории, поднесени 44 кривични пријави, 47 сторители и запленати разновидни видови на дрога, марихуана, хероин, кокаин, хашиш, амфетамин, МДМА, семки од растенија, канабис, сатива. Посебно добри резултати се постигна со реализација на активностите на оперативниот план Безбедно лето 23-та, каде при претреси на повеќе локации во Куманово, покрај разновидни видови на дрога, при откривање на криминалци беа пронајдени и запленети повеќе предмети кои што се од различни кривични дела. Во областа на превенцијата СВР Куманово има реализирано 1505 превентивни активности на теми полиција, граѓаните, безбедни училишта, кажине на дрогата, да на животот, безбедно во сообраќајот и така натаму. Што се однесува до активностите на регионалниот центар за гранични работи во период јануари-ноември 23-та, протокот на патници изнесува околу 13 милиони лица, што представува тренд на зголемување во однос на истиот период од лани за 14,4%. Најфреквентни гранични премини се Табановце и Долноблаце. Во однос на кривични дела, РЦ Север во изминатиот период бележи зголемување на откриени кривични дела во однос на фалсификувани документи за 19%, меѓу кои 10 случаи на фалсификувани возила, како и 15 кои се предмет на потрага по барањето на Интерпол. Генералниот тренд за намалување на притисокот на нелегалната миграција се забележува и на северната граница, каде имаме намалување на обиди за илегално преминување за 40,8%, а имаме зголемување на ефикасноста во однос на откривањето на кримчарење на мигранти за 66,7%. Тој предочи дека и на ниво на СВР Тетово е постигната солидна ефикасност на полицијата, особено во делот на недозволена трговија со дрога. Во областа на недозволената трговија со дрога во овие 11 месеци откриени и пријавени се вкупно 122 кривични дела, што представува зголемување на откривачката функција за 53%. Како резултат на ова, СВР Тетово може да се пофали и со значителен пораст на заплената на марихуана во износ од 33,5 килограми, но и хероин, кока и амфетамин, хашиш, а покрај оваа заплена овој месец подочно на 3.12. на подрачјето на СВР Тетово во заедничка акција пронајдени се и запленети дополнителни 30,7 килограми марихуана, додека 5 лица, од кои едното државјанин на Република Албанија, се приведени, рече министерот Спасовски.